По Бугарија, Косово може да биде новиот партнер на Истокот во трката за европски пари. Соработката на двете земји е условена со фондовите кои Унијата ги нуди за развој на Западен Балкан. Оваа ситуација иницираше посета на 40-тина претставници од 11 општини од Косово на регионот, во обид да се најдат можности за идна соработка. Имаќемо прилике да узмемо од њихово искуство и потешкоће које имају све ове удружења за земљораднике, па и у склопу те визите у неким градовима во Македонија, видећемо и неке бизнисе кои су успешни и да видимо, да разменимо искуство. Посетата, делегацијата од Косово ја почна од Делчево. Се надевам дека од оваа нивна посета ќе произлезе некоја соработка, пред се во делот на аплицирање на европски проекти и користење на европски средства, каде што, како што спомнав, е задолжително партнерството за да можеме да бидеме и ние дел од тој проект. Инаку, само во третиот ИПА повик за соработка меѓу Македонија и Косово, на двете држави на располагање им беа ставени 2,4 милиони евра. Вкупно, заклучно со 2020 година, буџетот од Европската Унија за Македонија и Косово е проектиран на 8,4 милиони евра за заеднички проекти. Досега преку оваа програма се финансирани девет проекти во вредност од 2,5 милиони евра за корисници на грантови од двете страни на границата. Проектите се во фаза на имплементација.